Една од најчесто користените вакви функции е испраќање на имејл. Сега ќе ви покажам како изгледа таа функција на брзина. Еве. Значи, еве таа функција. Како работи? Го зема напонот на првата фаза. Го споредува со 180 волти и го става на еден компаратор. Истото е за втората фаза, истото е за третата фаза. Секоја фаза, напонот на секоја фаза го споредува со 180. Ако било која од овие фази падни под 180, имате тука еден суматор или коло се вика, кое што генерира излез, му го носи тука на оваа група команди и уредот испраќа емајл. Еве како изгледа подесувањето. Мој совет е ова подесување да поразговарате малку со колегите од IT, пошто треба да ви дадат сервер, треба да ви дадат акаунт на тој сервер, за да може да се најавите. Значи, тоа зборувам за SMTP сервер, Simple Mail Transfer Protocol. Окей? Тоа е, мислам, секој, не е некоја непознаница за било кој е техничко лице од IT. За мене, морам да признам, дека тоа е малку така понапредно познано. Морам да се консултирам и да прашам. Меѓуто, сепак, еве го ова, би требало да работи. Сега, оваја програма ќе ја викаме испрати мејл на поднапон. Ќе ја снимиме и ќе ја испратиме на истиот уред UMG 508. Оп, тука требаше вака. На првиот слот ја има, го има свирчето, ќе го селектираме вториот слот и transmission вика finish. Е сега plug and pray шо викаат. Еве го ова. Дали ќе стигни? Се надевам. Еве. Значи, сепак стигна. Сега, тука можам да ставам некој текст, можам да ставам некој, например, еве, гледате, првата фаза која паднала била 234, втората 234, ова е до 158. Значи, можам да ставам некој текст, од кого е, од што е, од кај е испратено. Значи, тие се некои работи кои што можам, како да кажам, да ги едитирам содржината на емајлот што стигнува на мојот имејл акаунт.